Во општина Кочани активно се спроведува проектот Купи куќа за млади. Уште со самата најава на караванот и стартот во февруари, Кочани влезе со 120 градежни парцели во западниот дел на градот, во кој градбата на семејни куќи е најинтензивна. Општина Кочани има и сега постојни локации, меѓутоа се разработува една локација посебно во западниот дел на градот, во местноста Бејрут, над каналот, со површина некаде од преку 5 хектари, каде што ќе имаме дополнителна разработка специјално за оваа акција Купи куќа за млади, каде ќе имаме преку 120 ново планирани парцели за таквите млади наши лица до 35 години. Познато е дека проектот Купи куќа за млади нуди два вида на поддршка која се состои со 80% субвенција на ратата, и тоа главнина и камата во текот на 8 години, и уште 3 години субвенција од 50% на ратата или пак 100% од учеството за кредит. Освен тоа, избраната локација ќе биде инфраструктурно уредена со помош на владата. Градоначалникот Димитровски го истакна значењето на донесувањето на генералниот урбанистички план и од аспект отворање нови локации за индустриски капацитети и зони, кои ќе го поттикнат развојот и ќе ја намалат невработеноста.